Привршува реконструкцијата на хирургија во Општата болница Доктор Ферид Мурат во Гостивар. Пациентите кои во иднина ќе се оперираат и третираат на ова одделение, ќе имаат современи услови според високи стандарди. Изминатиот период се работеше на поставување на специјални подови, нови врати и прозорци, изградба на посебен оддел за интензивна нега на оперираните пациенти, целосно реновирање на болничките соби, опремување со клима уреди и телевизори и слично. Како што гледате, ние сме при крај веќе со хируршкото одделение. Останува декоративниот дел и некои, значи, делови кои би ги пополниле во смисол на кабинети и амбуланти во самото одделение. Болничката управа одлучила да го разубави просторот на хирургија за пациентите и тоа со уметнички дела. За таа цел Здружението на ликовни уметници од Гостивар Драудакум донираше повеќе слики кои ќе ги красат зидовите во одделението. Уметниците велат дека тоа е и еден вид на благодарност кон лекарската фела. Кој што знаеме, сме сведоци на едно тешко време, на едно тешко време не само во нашата држава, туку во цел свет. Борбата против вирусот COVID-19. Единствените ратници, тие кои не бранат, кои не штитат од ово зло се докторите и екипата од докторскиот став, медицината, сите тие кои работат во здравство. Како да им покажеме за благодарност за оваа борба, за оваа грижа за нашето здравје, нашето здружение земе иницијатива некои дела да се поклонат на болницата во Гостивар. Слушнавме дека се репарира вториот кат, што е за хирургија, и како благодарност на докторите, на медицинските сестри, на сите тука што се вработени, барем некако да даеме ние допринос со овие дела, да се хуманизира просторот, да има повеќе така душевна димензија. Проектот за реновирање на хируршкото одделение чини околу 12 милиони денари, а се реализира од сопствен буџет на болницата.